Советот на општина Гевгелија на последната седница ја усвои одлуката на Управниот одбор на јавната установа за деца „Детска радост“ за ослободување на родителите од плаќање партиципација за месеците јуни, јули и август 2020 година. Поточно, Советот ја продолжи важноста на својата претходна одлука, со која за време траење на мерките и препораките за заштита од ковид-19, родителите се ослободуваат од плаќање на месечната партиципација за престој на децата во градинките во износ од 1490 денари месечно. Станува збор за околу 800 родители, чии деца беа запишани и беа згрижени во градинката во месец март. Со првичната одлука, овие родители не платија никаква партиципација за април и мај. Додека пак за месец март, кога децата во градинките престојуваа само десетина дена, родителите платија само 521 денар, колку што изнесуваа и материјалните трошоци. Со новата одлука, родителите се ослободени од плаќање на партиципација за престој на децата во градинките и за месеците јуни, јули и август.